Во оваа приказна наречена Зен, доловуваме 7 инспиративни животни искуства на идолите за цели генерации, кои ќе послужат како пример, водилка, одредница, дека се е возможно во овој живот. Се што ќе посакаш, замислиш, на се што ќе се посветиш. Ова е за сите кои не се пронашле. Стигматизираните, маргинализираните, неприфатените. Зен, твојата иднина започнува денес. Зен, благодарам што ја прифативте поканата да бидете гости на емисијата Зен. Кои се најубавите спомени од детството на Игор Амилевски? Најнапред, благодарам на поканата и еве за почеток, нели кога се доаѓа кај него, се носи... Супер, баш ми е драго. Подарок, ова е подарок за тебе. Фала ти многу. Значи, дресот, репрезентацијата, односно, позади ќе видиш од Горан Пантев. Чест ми е. Фала многу. Исклучителна чест. Сега ќе ви одговорам на прашањето. Значи, од детството. Морам да кажам дека сум среќен што имав, ајде да кажеме, детство што изобилуваше со игри, со дружење, а некако денес со многу електроника, телефони, компјутери, затоа што мислам дека таа близина што ја створивме од време на детството, ја чувствувам и еве во овие години, затоа што со сите другари, дали тоа биле од основно училиште, од детство каде што сме живееле и ден денес, сме во нека комуникација и се дружиме и до ден денес сме другари. И мали Игор и дечките од детството идоли? Да. Кои беа идолите на Игор? Па Игор беше топката, фудбалот. Значи, од најрани години беше тоа. Најрани години беше моја љубов, и до ден денес тоа е моја професија. Така. И сите оние идоли беа поврзани со спортот. Так, так. Не само во фудбал, морам да кажам и во останатите спортови, затоа што јас сум роден во кога Македонија беше дел од поранешна Југославија. Тогаш сите клубови, репрезентации на тогашна Југославија беа кандидати за медал и освојуваа медали. Точно. Така да во сите спортови, во сите дисциплини. Така да имаше па по еден идол можам да набројам од секој спорт. Но, онака, баш некој што ако треба да издвоите, ако треба да издвам, тоа е Дражен Петрович, кој за жал е прерано почина. Еден кошаркар кој го доби надимок од Моцарт, а самото тоа знаеме што носи и оние, нели, од мојата генерација, малце што се повозрасни, добро знаат за кого зборува, така да тоа навистина беше еден спортист кој му се воодушевил. Ако некој ти кажеше, кога беше мало дете, дека некогаш ќе станеш тренер на фудбалската репрезентација на Македонија, дека ќе ја одведеш на континентално надпреварување, што ќе му кажеш? Па, тогаш на таа возраст сигурно ќе мислев дека нешто нели се шегува или ете, има некоја добра нели визија од овој денешен. Така, така. Во тоа време сигурно дека не би поверувал. Игор, гледам дека уште од мали нозе реално си знаел дека ќе се занимаваш со спорт, со фудбал конкретно. Тоа беше твоја определба уште од мали нозе, така? Знаеше дека твојата визија е фудбалот, спортот. Од најмали нозе не знаев, него сакав. Значи тоа беше огромна љубов. Љубов и не дозволував ништо да ме спречи во тоа. Имаше моменти каде што, нели, нормално родителите, како и секој родител, образованието, на прво место, но јас успеав некако паралелно да ги избуткам, што се вели народски, двете работи, но фудбалот ми беше приоритет. Од најмали нозе до ден денес, можам да кажам дека немам ни еден ден слободен, До овој момент започнав да играм на
16 години и 2 месеци професионално во фудбалскиот клуб Македонија Ѓорче Петров во првата лига на, на Македонија. Тоа беше 93-та година или 4-та може, едно тие две години. Фудбалската кариера ја завршив на 31 година и веднаш потоа спортски директор, тренер на работнички и селектор до ден денес, значи немам ни еден слободен ден во фудбала. Имаше еден многу убав кадар со вас после мечот со Крузија, клекнат на колена, со солзи во очите. Што ви поминуваше низ мислите ваши? Па тоа беше остварување на сон. Тоаш си велите сам на себе дека сте го остварили сонот ваш, сонот на сите што работеле околу вас, моите асистенти, фудбалерите, сонот на сите претходни селектори кои ја воделе Македонија и на сите репрезентативци кои играле за Македонија. Така, така. И на сите навивачи и сите граѓани на Македонија. Еден сон на една нација, на една држава која веројатно копне по такви успеси. Најстреќен момент во мојот живот после нели раѓањето на моите деца. И само кога видов колку луѓе направивме среќни после тој пласма, ми беше јасно дека каква работа сме направили. Кажете ми што им кажавте на играчите после мечот во совлекувалната? Влегувате во совлекувалната, ги гледате дечките, сите се возбудени, емотивни? Па тоа беа моменти на еуфорија, моменти на емоција. Сите емоции кои беа скриени во нас тогаш излегуваа на површина. И на вистина, онака како што работевме тие 5 години, сложно, заедно, почитувајќи се меѓусебно, така и прославивме. Тие емоции излегува како една, нели, претола корона време, можем да кажам семејна веселба кога сите се среќни, сите нешто убаво прославуваат. Дишете во еден здив, реално, тоа се приметило. Ние го прославувавме остварувањето на нашиот сон и сонот на сите генерации. Која беше најмотивирачката порака која ја доби или честитка после овој пласман на Европско првенство? Па искрен да бидам, имаше многу, многу честитки и од многу мои пријатели од тука и од надвор кои се во фудбал, но и кои не работат во фудбал. Но еве ако нели ме прашувате која морам да ја издвојам, тоа е честитката која стигна од Предрак Мијатович. Ова што го направивте е за секоја пофалба и со златни букви треба да бидете испишани во аналите на македонскиот фудбал, но со твојата работа и играчите со она што го пружија сосема го заслуживте се во. Почетоците не беа баш најсветли, нели? Како и секој почеток. Нормално, меѓутоа по преземање на тренерската палка имавте два порази, ако не се лажам. Како човек се подига по тие порази? Така сум воспитан, никогаш да не се предадам. Затоа што ова е еден живот, нели што го имаме и работата што сум ја одбрал како моја професија, нормално е. И кога човек ќе свати дека е нормално дека има победи и порази и нели успони и падови што се вели. Но доста читам литература од светски познати тренери кои се справувале во тие кризни моменти и морам да признам дека ми помага. Само им порачувам на фудбалерите, добар фудбалер е онај кој нели знае после победа како да се однесува, но исто така и после пораз како да се однесува. Ако сте во серија на победи, треба да го дадете максимумот и да ја задржите таа серија на победи, притоа максимално почитувајќи го секој противник. А од друга страна, ако веќе сте изгубиле, веднаш да се вратите на победи. Точно. Така да тоа е до карактерот, нели? Да, секој различен, секој различен. Исти, така. И еве, и јас го имам за среќа тоа вградено во себе, така да ни еден пораз не ме обесхрабрува, но ни една победа не ме приморува да мислам дека тука завршува се. Остваривме еден сон, одиме со остварување на наредните чекори. Колку вербата во интуицијата е битна за еден тренер? Многу, многу битна, затоа што, че тоа е мој гледиште, секој човек
мислам дека има интуиција за дали нешто позитивно, дали нешто негативно ќе му се случи од дадена ситуација. Така и кај тренерите. Бидејќи сум сега скоро 6-та година на позицијата селектор на фудбалската репрезентација на Македонија, а работам со 99% фудбалери кои веќе 4 години сме заедно. Така. Уште на самите почетни тренинзи веќе имам таа интуиција како ќе го играат на пример. Да, од прилика има пирате, има пирате фудбалерите нивниот потенцијал, нели? Така. Токму така. И веќе таа интуиција полека се буди и можам да ја почувствувам мојата екипа. Така. Дали ќе биде на највисоко можно ниво. Па да, и тоа се потврдува со вашите резултати. Еве ќе ви кажам пример со Грузија, финалето јас бев толку убеден дека ние ќе добиеме тој надпревар што навистина ги гледат буквално фудбалерите како се однесуваат на тренинзите за време на оброците, на состаноците. Тоа беше еден максимален фокус на секој поединец и мислам дека само го чека моментот да започне. Оно што го нашавме како тема е дека нели психолошката страна е многу битна. Тоа е дефинитивно и кај фудбалерите секој треба да работи на себе, за да нели може да изгледа еден тим како што изгледаш. Хемијата е на највисоко ниво, пожртвуваноста еден за друг, нели бидејќи екипен спорт се знае, не функционираме сами индивидуално ниво како екипно, како екипа, како група на луѓе, како другари на крајот на криштата и тоа така реално изгледаше на екранот. Дали имате мислење за тоа што може општеството да научи од лицата кои се маргинализирани? Лицата кои што се отфрлени на некој. Општеството не треба да научи за лицата. Општеството треба да направи за лицата што помалку да бидат маргинализирани од општеството. Никој не е виновен за нештото што еве. Можеби тој човек е во таква состојба. Ние треба да ги прифатиме буквално еднакви како сите, затоа што тоа се луѓе кои си имаат свои потреби исти како секој. И јас не гледам на ниједен поинако освен како човек. Но општеството има за задача многу повеќе да им помогне за тие лица да можат нормално да функционираат како сите луѓе. Моето име е Бејра, имам 31 година и сум лице со целосно оштетување на видот. Потекнувам од еден од најубавите делови на нашата држава, а тоа е Општина Пласница. Моментално сум вработена во Институтот за физикална и медицинска рехабилитација и сум студент на Институтот за специјална едукација и рехабилитација. Мојата порака до општеството, а и до сите луѓе што живеат во него, е да бидат добри, да бидат љубезни, да помагаат онаму каде што можат да помогнат, да се сакаат, затоа што на крај љубовта е таа што победува и што ти дава сила. Ме интересира што представувате вие за фудбалерите? Тренер, ментор, другар? Повеќе функции во едно, затоа што јас со фудбалерите сум во постојана комуникација, без разлика што многу кратко сме заедно. Кога работите во клуб, тогаш фудбалерите ги имате на располагање секојдневно. Постојано. Вака во репрезентација тоа се термини кои FIFA ги одредува однапред. И времето за прилагодување е кратко, но од друга страна, јас често одам да погледнам некој надпревар на фудбалерите, да ги посетам нели, во клубовите каде што игра, да поразговарам со нив, да добијам комплетна слика за нив, разговарам со нивните тренери, знаат дека со мене може да разговараат на секоја тема, доколку мислат дека е потребно и да добијат моје мислење. И нешто за што сум посебно горд, што навистина направивме една комуникација, една искрена комуникација, каде што разговарам отворено на сите теми и секој проблем што се појавува, доколку се појави, го решаваме заеднички. Ме интересира околу пандемијата и состојбата на фудбалот денес. Гледаме промена и во овој спорт, или најважна споредна работа во светот ја дефинираат. Меѓутоа, дали фудбалот ќе стане спорт за елитите? Како го гледате позиционирањето на фудбалот во оваа состојба по пандемијата? Јас се плашам дали животот ќе стане живот за елитите.
после ова со пандемијата, гледаме колку само имаме проблеми во функционирањето, но проблеми се уваат во посебно во земји каде што, нели, немаат толка моќ, без разлика дали е тоа да се, нели, справи со пандемијата. И сега веќе кога сме на кај фудбал, таму веќе почнува да се појавува размислување за едно дистанцирање, што мислам дека тоа не е добро за фудбал. Да, некорисно ќе влијае, да бидаме реални, бидејќи фудбалот е најмасовниот спорт. Фудбалот е спорт и секој оној што го игра тој спорт треба да му се даде еднаква можност да се надпреварува со сите можни противници. Така. Ние се сеќаваме во минатото, исто, ако погледнеме резултатски, ќе земам Лигата на шампиони за пример, што беше. Mm-hmm. 95-6% од победниците се од западноевропските земји. Имаме само три примери на освојувачи, тоа беше Динамо Киев со на генерација на Шевченко Ребров, предводено од Валери Лобановски, Стеауга и Црвена Звезда. Да не се клубови кои доаѓаат од западноевропскиот блок, а да бидат освојувачи на Лига Шампиони. Тоа е затоа што голема концентрација на пари и на квалитет е во западноевропските земји, а оној, нели, другиот дело нема можност равноправно да влезе во трка. FIFA и UEFA пробаа да воспостават некој финансиски ферплеј, но мислам дека го избегнуваат богатите клубови. Да, се осеќа тоа. Кои атрибути на еден фудбалер треба да ги поседува младиот фудбалер денес? Видете, за успешност. Исто почнуваме ние со западноевропските земји, на иста возраст. Разликата е само во тоа што децата во западноевропските земји тренираат на многу подобри терени, во многу подобри услови, со тренери кои завршиле многу подобра едукација, и кои имаат искуство во работата. И огромни алтернативи, нели? И огромни алтернативи. Флуктуација меѓу клубови и меѓу лиги. Талентот, воопшто не заостануваме зборувам нашите деца, не заостануваат зад западноевропските земји. Проблемот е во инфраструктурата, во тренажниот процес, во начинот на воспитување и образование, како оној што е, нели, што го посетуваат при поаѓање во основните училишта, но воспитание и образование во фудбалските клубови. Точно. Што ние правиме за тие деца, како ги воспитуваме, како ги образуваме? И како ги насочуваме, нели, бидејќи многу е битно во рана возраст да процените кој е потенцијалот на детето и како да насочи. Но и, нели, професионално при таа селекција на фудбалери, тие се проблемите, одамна се детектирани, но за жал никој не сака да ги анулира. Што би им посочиле вие на едни млади фудбалерчиња кај нас, што од мала рана возраст, што би им кажале? Никој да не им ја љубовта спрема фудбалот, да не може да ја одврати што се вие. Да ја згасне, да. Да ја згасне. Дали е тоа лош терен, нели, проблеми кои се јавуваат од било каква природа, да не може да го одврати, затоа што на крајот на денот, дали он ќе биде врвен фудбалер или не, на најрана возраст, никој тоа не може да го предвиди. Така. Но и ова не го кажувам само на оние што се бават со фудбал, него општо за спорт, затоа во денешно време, кога над нашите деца демнеа многу пороци, многу опасности, да се бавиш со спорт е навистина едно богатство кое може многу да ти помогне понатака во животот. Она што е битно исто така да се спомене, може би тоа се и предносите на нашите млади дечки што излегуваат на пазарот потоа на запад, бидејќи имаат покомплицирани услови, покомплицирано школство, многу потешка пристапност кон такви школи, искуства, до обуки и така натаму, па мислам дека тоа е на некој начин предност. Она што може сите да го научиме од спортистите, како професионалци, како луѓе. Што е тоа што можеме ние да научиме оден фудбалер, спортист? Па спортистот, еве, фудбалерот, морам да кажам, научен на ред, на дисциплина, на почитување,
како на соиграчите, така и на, на противниците. И тоа се карактеристики кои, кои добро би, би дошле да нели обичниот граѓанин ги применува. Мислам дека почита веќе се, се, се изгуби. Редот и дисциплината исто така. Мислам дека, дека а без тие сегменти не може ништо да функционира во, во било која професија во која се, се, се занимава. И ако нешто е, треба да, да издвам што треба, тоа се тие, тие работи. И да се надоврземе на ова прашање, каде да ја бараме силата во животот? Во кои активности, во кои чувства, емоции? Па добро, видете. Каде ја пронаоѓаме таа сила, моќ? Јас тоа го да продолжувам за, за, за себе, значи тоа го, го, го правам преку спортот. Преку разните начини на, на спортување. Обожавам да пешачам во природа, да возам велосипед со, со, моите, со моето семејство. Така да тоа се, се начините каде што можеш ете да, да, да се рехабилитираш. Рехабилитираш од гужвата што, што владе околу тебе. Каква е поддршката што ја добивате од фамилијата, видејќи да се биде спортиста една голема жртва, не само за вас, како тренер, како спортист, него и за фамилијата? Па морам да, да бидам искрен и да кажам среќен сум што имам безрезервна поддршка од супругата Тања, од Лука, Луна и Леа, тоа се трите наши дечиња. И некојаш ми, ми е жал што моите обврски не дозволуваат повеќе време да, да, да поминуваме заедно, но секој слободно време го, го користам за, за да бидеме со нив, но знам дека е, е малци, дека цел товар што се вели паѓа на, на, на супругата, затоа што тие се сите тројца во основно училиште, имаат обврски околу, околу училиште, посебно сега со со онлайн наставата, каде што не можат да одат во училиште, дома се, треба да бидат приклучени, да се исконтролирани, нели, нивните обврски и сето тоа паѓа на, на терен на, на, на супругата. Ние сме 25 години заедно и, и додека играв и, и сега имам низината, низината поддршка и јавно да, да се заблагодарам за, за тоа. Дали мислите дека љубовта го движи спортот? Футболот е моја љубов, мој, мој живот и, и нешто што ете. Сум среќен што го работам оно што го сакам. Дали може нешто да го спречи човек да биде слободен и, и среќен? Не, тоа не може. Тоа е човек кој се го чувствува во себе и не постои е, сила што може. Да, нормално дека има моменти кога, кога навистина тешко ви паѓаат некои работи, но ако е доволно силен и ако си го сака животот и нели ќе ги помине тие препреки. Игор, ти благодарам, чест беше да се разговара за тебе. Секогаш ќе бидеш добре дојден и поддржуван од заедницата на лицата кои се маргинализирани. Навистина полн сум емоција, широко ми е срцето. Се надевам дека сонцето и понатаму ќе го носиш гордо наградите и дека после европското ќе видиме можеби поголеми успеси и би порачал нека ве води љубовта, силата и слободата. Ви благодарам и на вас на, на, на поканата, со задоволство ја прифатив и ми беше мило да, да разговараме на сите ваши прашања. Игор Ангеловски е македонец, си навивал за македонската репрезентација не само во футбол, него во сите спортови и не само во спортот, него и сите репрезенти на, на, на нашата држава. Така да и од оној момент кога нема да биде селектор, повторно со иста љубов ќе навива и за сите репрезентации, и за сите луѓе кои представуваат нашата земја. Така да... Ви се поклонувам. Нема потреба. Ви благодарам на што. Ја благодарам и вас. При изведување на овие вежби не треба да чувствувате никаков дискомфорт или напор. Истите треба да делуваат релаксирачки на вашето тело и ум. Доколку тоа не е така, пробајте да го намалите интензитетот или пак прекинете ги веднаш.
Лицата со попреченост можат да бидат асистирани од друго лице при изведување на вежбите и масажата. Во оваа вежба ќе научиме да дишаме во циклуси на вдишување и издишување, кои нудат опуштање и делуваат антистресно. Пожелно е вежбата да изведуваш во тивка просторија сам со себе. Пронајди комотна позиција, може да биде во седечка или лежачка положба со исправен грб и глава. Земи неколку длабоки релаксирачки здива. Кога ќе се почувствуваш спремно, земи воздух распореден во 3 секунди, потоа задржи го здивот 3 секунди и најпосле испушти го полека здивот распореден во 6 секунди. Повтори го процесот неколкукратно се додека не почувствуваш олеснување и релаксирање на мускулите и телото. Надополни оваа вежба со масажа на акупресурните точки, одговорни за протокот на енергијата во главата, вратот и рамената. Истите се наоѓаат на врвот од прстите на дланката или стапалата. Масирај ги кружно или со нежно притискање и опуштање 30 секунди. Уживајте во зенот. Во следната епизода на Зен. Секогаш се сакам да се докажам, и тогаш кога бев мала се докажував и сакав секогаш или да постигнам гол, или да издриблам, или да направам нешто. Рамената и вратот се најзасегнати од стресните состојби. Тие се еден вид на сврзник помеѓу главата, духот и телото. Ја акумулираат нашата енергија и влијаат на виталност. Секогаш кога изгледам на терен, знам дека фамилијата моја не е тука и секогаш играм и за нив. Ахаха.